самоиницијативно, како самосвесни македонци, да излеземе на гласачки места, ќе заокружеме кандидати на ВМРО, на, како се вика таа, еве, на Стефче Јакимовски, има што да заокружиш, овие да не можат да ама масовно ако излеземе, да не можат да наполнат кутии и да си играме дрндупки као на прошлите избори. Еден глас, два гласа.